Бејби. Леле, само што ќе те слушнам, еј. Да дојдам, сакаш? Не, гледам, еве, за децата батики нема, ле, пишти она дома. Сакаш за тебе да ти земам? Абе, што сакаш за тебе, Ангело? Парфем сакаш? iPhone ќе ти купам. Што сакаш? Како? Како се децата? Леле, и за децата се грижиш, стварно си ангел, ши ми се. Нема друга како тебе. За Београд ти средив филери за лицето, ботокс за муцињата. Природна, најприродна ќе биди. Ништо нема да се знае. Цицки ќе ти кажам какви ќе клаеш, ќе ти пуштам слика на Вибер, важи, средено ти е тоа. Не ми ѕвони ти мене, не дека ќе не фати таа, јас секако ти имам Миле електричар опишано. Дека јако ме трмаш. А, да. Ама да не рискираме, ме сфаќаш? Еј, сеа кучка. Не е окей, сеа сепак деца ми има родено. Тој па воло твојо, мислиш, цело време работи? Да не му избега работата, додуше и поарно тој нека има работа. И тој буфта некоја в канцеларија, да ме веруваш. Слушни ме, 15 декември, јас и ти, Прага, Виена, да се видиме малку. На овие дома ќе му речам дека сум на семинар и таман да се исправиме таму јако. Ајде, маче, ајде. Двете исто ги сакам. Да можеше, со двете ќе живеев.